Добро вечер во емисијата Отворена за. Нивото на Тиквешкото езеро според минатата година, според тоа колку изнесуваше лани, е значително паднато. Концесионерот на Тиквешкото езеро, Ацо Митев, од Селекта е наш соговорник една година по ланската емисија. Аце, дали сме паднати со нивото или не? Повеќе сме паднати. Колку метра? Некаде 8 или 9 метра отприлика. Сега имаме моментално 27 метра испод максималното ниво. Висина. Да го имаме како законска основа. Тоа е максимално. 265. Сега сме на? Сега сме на 238. Овие се прести податоци, утринава ги добивте ви? Од денес. И тоа малку е покачено сега овие неколку дена. Мислам дека се прави ремонт на мостот кај Стоби. И поради тоа црна е. Колку дека на еден ден може да се покажи нивото? Тоа различно зависи од хидролошките услови, дали има дош или нема. Кога има дош, нормално дека Во ваква свирена состојба? Побрзо. Во ваква состојба на годишно ниво се рачуна околу 9 кубни метри во секунда приливот дека е. Сега мислам дека е повеќе, можеби, ама недоволно е. Недоволно е, значи треба многу долг период со оваа динамика за да се наполне, најмалку 2,5 до 3 месеци. Денеска фирмата Акватик ќе порибува. Да, ќе порибуваме денеска. Тоа е законска обврска. Секој декември во годината вршиме порибување со крап. Крап е едино со риболовното основа со законот за рибарство и согласно договорот за концесија. Единствено со крап се порибува за определена количина, со определена големина и периодот декември го одбираме ние за тоа што посетеноста е. Не гледаме ни една риба. Да, за да може да се заштити рибата, да може да се прилагоди до март, април месец кога почнува. Ако има многу рибари во околината? Ќе се излови, ќе изловат најголем дел, бидејќи таа е од репроцентар и веднаш во дивите води, во дивите води треба време додека да се снајде и малку ќе потпорасне за 2-3 месеца и така да најголем дел ќе остане како подмладок за да се развива. Кога сме кај рибарството, дали сметате дека фондот на риба во Тиквешкото езеро сега е на нивото од пред 20-30 години? Видите, тоа значи треба да се вршат мерења, селективен риболов да се прави, да се истражува, тоа е долгорочна процедура, скапа процедура. И кои видови на риба? Има 23 вида регистрирани. Значи, по вака слободна проценка има богато со риба, ама проблемот што не може да се лови поради баш овие причини што зборуваме дека нивото на водата е многу ниско. А езерото кога е градено 68 година, 69 кога е пуштено во промет, не е масна, шумата, дрвната маса што е била, да речеме, не е исечена и таа е оставена така како било полето. И знаеме дека тие танки гранки, тие само може да изгнијат, да се скапат, а додека костурот стоја и кога ќе фрлеш некоја мрежа, например, и таа мрежа, ако е 10 метра или 20 метра висока, ќе се закаче на остатокот од тие тополи, ореви или било што, и штета се прави голема. А рибата бега, рибата бидејќи паѓа на нивото на водата, а рибата се има живеалиште, секој вид се има собствено живеалиште на која длабочина на 5 на 10 метри, зависно од видот на рибата, а кога доаѓа до вакви постојани промени на нивото и се пореметува живеалиштето и таа веднаш менува од 5 оде кој знае на каде, на 10 на 20 метра длабочина или на друга страна на езерото
Така да многу е проблем кога се покачува, а и кога паѓа и кога се качува е проблем. Значи Осцилација. да, рибата ги чувствува тие промени, нели? И затоа најдобро е да се држи константно, меѓутоа вештачките акумулации не може да се држат константно, бидејќи има Некои се држат во Македонија. Да, има. Моментално западна Македонија сите се полни, таму не испуштат. Тука не знаеме зашто што е проблем. Нема кој тука да се заземе, некако овие што се најодговорните како пратеници, локална самоуправа, совет градоначалници, многу не се замарат. А тоа е суштинско. Суштина треба за тоа да се земат они да направат напори до надлежните, до Министерство за екологија, за Министерство за економија. Да се штити тој биодиверзитет. Тоа електростопанство на Македонија, значи да се направи притисок. И сега струја знаеме дека треба сите, меѓутоа не е кој знае колку голема таа добивка со струја, они сега ќе произведат со ниско ниво. Никакво значење нема тоа. Од ниско ниво сите знаеме дека ударната моќ е многу мала на турбините и многу малку се произведува струја. На ниско ниво, да. Но кога е на ниско, кога е на високо, ударната моќ е појака и со малку вода се произведува повеќе киловати. Али нашите политичари не сакат да се замеруваат со власта и затоа сите страдат. И сега викаме ние што е подобро? 30, 40 или 50 илјади жители, кавадарци со нели околните места и општини како Росоман, Неготино, да бидат незадоволни или на една фирма да се даде задоволство и привилегија да ужива, да ствара профит и да остварува доход. Ние викаме подобро тие киловати да се увезат, тоа не е кој знае колку, и да се држи нивото на езерото на некоја разбирлива. Да, речеме, ние предлагавме 245 да не падне зимното, испод 245 зимниот период. А летниот период од 255 да не биде подолу никој, затоа што тогаш има најмногу корисници. Сите собственици на викендиците. Колку викендици? Па циркулира бројка над 2000. Над 2000. Али тоа е голема бројка и на граѓани кои ќе поможеш по 3, 4, 5 жители на, нели? Тоа испаѓат 10-15 илјади директно, а индиректно уште многу. И затоа, значи Тиквишко езеро промени фактички климата тука во Тиквишкиот регион. И нема друго поатрактивно место за граѓаните. И сега зошто од еден готов објект направен убав, никој не се зазема да го заштити. Атрактивноста му е намалена на викендиците. Вредноста е намалена. Направено е како една депонија, да не речем. Да, значи, тоа го гледаме. Града слика, деградирани се објектите. Луѓето имат вложено по 50, по 100.000 евра, се има и повеќе, има и помалку нормално, ама сега ние немаме таков стандард, па сите дојме у Грција на одмор или у Шпанија или не знам каде. Затоа Тиквишко езеро е многу добра дестинација, ем блиско, ем ефтино, ем вода и сите барат покрај вода. И затоа градат тука куќи. Иначе зошто да градат тука? Ќе градат по планините нагоре, по некои.
одбива поставувањето на водомери и на развојот на инфраструктурата за вода. Да, тоа е супер е тоа. Тоа е одлично. Значи, еве со струја има, еве вода оваа година почна да се инсталира по викендиците. Овој еден крак тука што е најгусто населен е завршен према Брушан и Брушански залив, према Возарци. И сега моментално фаза е ова другата страна према Ресавски, брегот на према Ресава што е изложен. И тоа е добро. Ама кога нема вода во езерото, сето друго вредноста му се намалува, значи. Кои други вложувања евентуално би биле добри за езерото и за народот кој живее овде? Инфраструктурата е главна, значи и водата. Сега со инфраструктура нешто се прави минимално, недоволно, ама ајде, тоа ќе се некако реши, ако не за една година, за две ќе се реши. Али со водата мора долго трајно решение да се најде. Се зависи буквално од нивото. Па се зависи, сето што се случува тука е поради водата. Значи се е тука поради водата, никој не иде за друго нешто. Зошто би идел тука за ако не е водата? А водата, гледате, има аквакултура, производство на краб по кафеси, како добра вака добро нешто што македонскиот пазар со свежа риба значи нема доволно и во на некој начин пак задоволува некои потреби. И треба уште многу да се развива ова. Кога би било високо нивото, тогаш би имало уште многу повеќе кафези и многу повеќе наместо сега колку што се произведе отприлика 1000 тони на годишно ниво. Во случај на високо ниво на езерото ќе бидат 2-3 и може и повеќе. Бидејќи ние знаеме сите по маркетите 90 и кусор посто по маркетите купуваме замрзната риба, увозна, за разлика од свежа, бидејќи нема доволно. И затоа потребно е да има вода. Кога ќе има вода, тогаш секи има, значи и луѓето ќе бидат задоволни, и на пазарот ќе биде снабден повеќе со риба. Некои сами ги зловат. Рекреативните рибари ќе бидат задоволни, ќе идат од повеќе места да пецат, да ловат. И спортскиот риболов. А сега се е замрено, се е значи на најниско ниво, Тоа е штета. Еве гледаме, одеме по светот натаму и по Европа и гледаме пракси, луѓето од ништо прават нешто, ние па од готово нешто растураме. Значи, а многу малци треба. Значи, што треба? Само да се заземат политичарите од локалните и сета работа ќе се заврши, бидејќи не може они да очекуваат некој да дојде од страна, од гости Вртетово или не знам од каде, да се боре за Тиквишко езеро. Они не знаат дека постои Тиквишко езеро. Значи, нивните проблеми таму треба. Сосем кратко, ако биде изградена браната Чепрен, ќе изгуби ли Тиквешкото езеро? Ќе изгуби. Сите се надеват дека ќе има стабилно висок водостој, меѓутоа тоа е грешка. Тоа ја цело време го потенцирам, но луѓето, знаеш, пошто имат така желба и таа желба што се ја имат и така така циркулира муабетот дека ќе биде високо нивото. Меѓутоа не е така. Значи секој што иде инвеститор, особено од страна, него го интересира дали ние ќе се возиме тука со чамци или со глисери, него го интересира профитот тука и ова езеро ќе биде уште пониско нивото. Значи и ќе така на таков начин, бидејќи како што слушаме за 60 години договорот би требало да биде. Да, многу долг период. И на таков начин езерото мислам дека ќе се уништи целосно, бидејќи покрај тоа што има ниско ниво и ерозијата е голема, се намалува масата на вода. Добро. Затоа што кој имал прилика да оде нагоре да види, значи околу Блашница и на други места има наноси на земја, на песок по неколку метри. Значи, ако било 475 милиони кубни метри вода кога е полн водостој на езерото, сега да се извршат мерења, најмалку 15% ќе биде намален на масата од 475 милиони кубни метри. Поради таа причина. Па поради таа причина, значи ерозивно, еве гледате тука теренот каков е, земја обична, не е карпест, не е шуми, да речеш, да задрже поројните, бидејќи од поројните дождови на брзото движење на водата од височините према ниското, према езерото, носе земја, носе кал, носе песок.
и сето тоа се таложи во езерото и се намалува. Значи, може да го изгубиме ако продолжиме со ваквиот начин. Може. Значи езерото не е за една сезона или за, не знам, за еден мандат. Езеро треба да е вечно. Да. Ама ако не го заштитиме, кој ќе не го заштити? Природата сама не може. Па не може природата. Значи ние мора мерки да спроведеме. Значи треба пред се фактор е човекот, значи треба да се заземат луѓето што се надлежни и тогаш би било супер. На крајот еве и за селектата проговориме како концесионер вие работите сега. Ами што како работиме? Работиме со сила, што се вика. Кај ќе работиш овакви услови? Еве гледате и вие, нема еден човек нема на езерото. А убаво денеска сончево, пријатно времето. Ама што фајда? Бидејќи нивото е такво катастрофално и да сака некој да дојде, не може да седне покрај водата, оти кал до колена. Како ќе седе во кал и да пеца риба? Има ли некој во вилите во куќите? Па сега е овој период, крајот на годината, декември. Значи, намален е, многу е намален. Знаете како сега се празници, куќни слави, луѓето, школската година е сега, уште не е распус. На распусот во јануари ќе се зголеме малце, да. Највише летото има, кога завршуваат учениците со учебната година и годишните одмори, кога се, тогаш е најголема посетеност. Оптимисти сте вие дека вода ќе има езерото? Ама шо оптимист тоа, само тоа е на... Но тебе генерално да се реши. Па генерално, тоа значи треба на повисок. Ја договарате. Договоривме, се сложи министерот за екологија беше овде, направивме средба во општината и со советници, градоначалник и имавме и други гости. И се даде некој ветување за 5% да се качи во тој момент како што беше. Тоа се постигна, тоа се направи, ама многу за кратко време. И пак почна да не се почитуваат. Значи, и тоа е некако своите одлуки не се ги почитуваат. Значи своите одлуки, па камоли како па други одлуки ќе почитуваат. Значи ние тука имаме проблем. Немаме единство. Кај нас, ја мислам дека тоа е главниот проблем. Немаме единство. Значи разнообразие за од еден проблем имаме различни мислења. Не сме единствени, да речеме, еве сега Тиквишко езеро треба да биде интереси за сите граѓани. Апсолутно. Значи за сите граѓани, без разлика. Нема тука овие се наши или не се наши, како тоа. Значи тоа е општи интерес за сите. И затоа треба единство да се створе, а не да се како да кажам, да се меѓу себе се расправат политички партии или оно, па кој да наштете, кој да помогне и затоа не бива. Значи треба единствен став да се заземе дека Тиквишко езеро е објект кој треба да биде за вечно и да се побарат тие коти што се потребни за нели да нема пречки за сите 20 и кусор засегнати страни. Оти има 22 или 23 засегнати страни на езерото. Како што се собственици на викендици, собственици на кафези, рекреативни рибари, спортски рибари, манастири, цркви, шумска полиција и они не може да патуваат, пошто езерото од 30 км сега на 15. Еве има, да речеме, некои девијантни појави нагоре, кражби по викендици, дрос, кражба, разни работи. И не може да патуваат, само по вода се оде. Значи 22-23 засегнати страни има моментално. И затоа пак ќе речеме за заклучок, значи само локалните политичари треба да се заземат и единствен став да имат околу тоа, да барат кај надлежните и да се изборат за тоа право, за водното право. Значи друго било пред 50 години кога се градело. Тогаш немало ни една колиба на езерото. И немало интерес, ама за вие 50 години од 69-та наваму, значи 53 години, 54, се создале многу, значи засегнати. Тогаш ние една колиба, а сега им викаме 2000 кусор куќи има. Немало кафези, сега има 20 фирми има кафези. Еве се урбанизира, струја се донесе, вода се носе, патишта се прават и така натаму. Се легализира викендиците, најголем дел. И тоа сето е џабе ако нема вода. Аз се благодарам многу за разговорот. Благодарам, ми беше задоволство. Е, со убав кадар кон Тиквишкото езеро, кон Ресавскиот залив ли ова? Да, Ресавски залив.
ја завршуваме и оваа емисија отворена за трета година поред подсетуваме во истиот период цело време дека нивото на езерото драстично паѓа и штета е ваква убавица каква ни е дал човекот 69 година, ние да ја загубиме за кратко време. Треба сите, како што рече нашиот соговорник Митев, да се бориме за постојано ниво на Тиквешкото езеро. Од тоа нема да има штета никој. Имаме само корист и убавина. А езерото е за да ја шири својата убавина.